Поздрав за сите. Одиме со туторијал, видео туторијал направено на мобилен, како да купиме My World e-ваучер, кој подоцна можеме да го користиме за купување на е-ваучер од специфични партнери или за плаќање во системот на My World. Одиме на табот е-ваучер. Тука гледаме сите компании и партнери кои се на е-ваучер во Македонија. И тука се наоѓа и My World е-ваучер, кој може да го купиме со притискање на него. И сега првин се одредува вкупниот износ. А за плаќање најдобар начин е да истиот го купиме со дебитна или кредитна картичка, при тоа што немаме дополнителни трошкови. Но минимумот е 3000 денари. Во овој случај јас ќе одам со 4000 денари. Одиме додади во кошничка. Е сега, при плаќање на истиот може да искористиме ако имаме нешто кешбек заштедено. И одиме на плаќање со кредитна картичка преку GPay, Visa, Mastercard. Ево, тука пишува минимална количина нарачката 3000 МКД. Ако одиме преку трансфер, малку се одолговлекува и плюс тоа има трошкови за надомест при плаќање према банката. Го штиклираме ова општите услови за нарачка на ваучери. Тука ни излегува колку ни останува за плаќање, минус кешбекот и поднесуваме обврзувачка нарачка. Се процесира е-ваучерот купувањето. Нешто малку подолго оди ова процесирање. Но каде да е, треба да помине. Ево, сега начин на плаќање. Значи, претходно јас имам купувано е-ваучер со оваа првата картичка и прво ја бирам нејзе. И сега тука само се пишува троцифрениот број, сигурносен број и одиме на Pay. Исто тоа плаќањето, купувањето е завршено. Тука, поради моја заштита, го прекинувам снимањето.